По 12-ти пат во Штип се отвора театарскиот фестивал за деца и млади мали од Принцо под наслов Светлина на синките. Представите започнуваат вечерва, а настани се закажани во текот на наредните денови. Освен представи, најмалите ќе се едуцираат преку работилница на која ќе се изработуваат театарски маски. Фестивалот е од меѓународен карактер, односно има гости од Бугарија. Чест и задоволство ќе започне ова издание, ова фестивалско издание на Малиот принц, така што денеска во понеделник во 19 часот ја поканувам на младата публика во Општина Штип да ни се придружи на отворањето на фестивалот во 19 часот и да ја проследи представата Книголандија, која што е работена во театар Штип. Веќе следниот ден, на 17.9. во вторник, во 12 часот и во 13.30 часот, за нашите најмали првачиња од основните училишта, за оние дечиња кои што оваа година се првачиња, решивме да ја направиме едно изненадување, да ја покажеме дека театарот всушност е пријател, нивни пријател и дека не треба да го заборават, туку почесто да го посетуваат, затоа што во театарот навистина постојат интересни игри и едукации покрај образовниот систем, дека и театарот е овде како нивен придружник во нивниот образовен систем. За најмалите се предвидени низ за изненадувања, со цел театарот да се доближи до децата, да можат им да научат нешто, плюс им да се забавуваат и уживаат. Паралелно на тоа, одлучивме на сите деца кои што ќе дојдат и ќе ги погледнат представите, да им подариме едно мало театарче на сенки за подома. Што значи дека секое дете кое што ќе дојде да ги погледне представите тука, да ужива во нив, на крајот ќе си замине со еден подарок од нас, со еден театар на сенки, кој што ќе може да си го склопи дома, да си направи приказна, да може да учествува и да учи како тоа да се прави. Понатаму, веројатно, ќе има уште едно изненадување, но тоа ќе го објавиме кога ќе заврши фестивалот. Фестивалот Малиот принц е поддржан од страна на Министерството за култура, како и од обштествено одговорни компанији.